На еден ден пред официјалниот почеток на предизборната кампања за предвремените парламентарни избори, закажани на 15 јули, Канцеларијата на ОПСЕ за демократски институции и човекови права ја започна специјалната мисија за проценка на изборите, додека партиите во согласност со препораките за спречување на ширењето на коронавирусот пред се насочуваат на пресконференции и онлайн пропаганда. Од ИХР вчера информираа дека започнала со специјалната мисија за проценка на изборите, како продолжение на мониторинг на изборниот процес, што започна со мисијата за набљудување на изборите, што беа предвидени на 12 април, но беа одложени поради пандемијата со ковид-19. Канцеларијата соопшти дека дел на мисијата ќе биде проценка дали изборите се во согласност со заложбите на ОПСЕ и другите меѓународни обврски и стандарди за демократски избори, како и со националното законодавство, при што нејзините набљудувачи ќе ги следат фундаменталните аспекти на изборите, како што се регистрација на гласачите и на кандидатите, активности во кампањата, работата на изборната администрација и релевантните државни органи, спроведување на правната рамка и решавање на изборните спорови, како и квалитативно и квантитативно мониторирање на медиумското покривање на изборната кампања.